Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите новогодишна торта. За подготовка на овој десерт потребни ви се следниве производи: 20 јајца, за пандишпан 20 лажици шеќер, 4 кесички прашок за пудинг од ванила, за фил 1,5 литар сок од ананас, 4 кесички прашок за пудинг од ванила, 150 грама шеќер, 400 грама маргарин, 600 грама исечкан конзервиран ананас, 4 киви, 150 грама шеќер во прав, 1 лажица брашно. Потребното време за подготовка на овој десерт е 2 часа. Почнуваме со подготовка на пандишпаните. Јајцата ги кршиме, ги делиме жолчките од белките. Со миксер ги матиме белките. Го додаваме шеќерот. Откако шеќерот ќе се растопи, го исклучуваме миксерот. Потоа го додаваме прашокот за пудинг. Мешаме со лажица додека смесата се соедини. Тестото за пандишпаните го распоредуваме во 2 тркалезни калапа за печење, обложени со хартија. Калапите ги ставаме во ревна. Печеме 20 минути на температура од 190 степени. Во меѓувреме почнуваме со подготовка на филот. Во тенџере на оган налеваме половина од сокот од ананас. Го додаваме шеќерот. Во преостанатиот сок во мензурата го додаваме прашокот за пудинг. Мешаме со жица за матење. Размешаниот пудинг го додаваме во завриениот сок во тенџерето на оган. Мешаме со жицата. Откако пудингот ќе добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. Тенџерето со жолчките го ставаме на оган. Ги додаваме брашното и шеќерот во прав. Мешаме со жица за матење. Откако кремот ќе добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. Калапите со испечените пандишпани ги вадиме од ревна. Четирите киви ги лупиме. Ги сечкаме на коцки. Во длабок сад го ставаме маргаринот. Го матиме со миксер додека стане пенест. Потоа го додаваме изладениот крем од жолчки. Матиме со миксер додека смесата се соедини. Во садот го додаваме изладениот пудинг. Повторно матиме со миксер. На крајот во садот ги додаваме парчињата киви и ананас. Мешаме со лажица додека филот се соедини. Пандишпаните ги вадиме од калапите. Ги сечеме на половина. Начинија за торта е ставаме првата кора пандишпан. Ја филуваме. Врз филот ја ставаме втората кора пандишпан. Ја отстрануваме хартијата. Премачкуваме со фил. Потоа ставаме третата кора пандишпан. Филуваме. Врз филот ја ставаме четвртата кора пандишпан. Ја отстрануваме хартијата и целата торта ја премачкуваме со фил. Помеѓу две парчиња најлонска фолија ја ставаме белата фондан смеса. Со сукалка разлекуваме кора. Со фондан кората ја прекриваме тортата. Ги одсекуваме непотребните делови.
Од одсечениот дел формираме долгнавеста форма. Ја свиткуваме во спирала со која го украсуваме страничниот дел на тортата. Потоа помеѓу две парчиња фолија со сукалка разлекуваме кора од црвена фондан смеса. Ја сечаме кората на ленти. Две ленти ставаме дијагонално врз тортата. Од преостанатите парчиња формираме панделка. Ја ставаме на средината на тортата. И од зелената фондан смеса разлекуваме кора. Со калап од кората вадиме форми на листови со кои ја декорираме тортата. Помеѓу листовите украсуваме со црвени фондан топчиња. Декорацијата на новогодишната торта ја завршуваме со две црвено-бели спирални бастунчиња. За подготовка на овој десерт, нам ни беа потребни 2 часа. Со овој десерт ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Шардоне со арома на овошје и сладникав вкус. Се служи на температура од 10 до 12 степени. На крај, напиете се филџан топло и вкусно македонско црно кафе. На здравје!